до сегашниот фокус ни беше кон приватниот сектор, каде воспоставивме навистина добра соработка со стопанството. Во периодот кој следи, планираме проширување на активностите, каде покрај за приватните компании ќе понудиме поевтина и зелена електрична енергија за локалните самоуправи и државни институции. Понудите пред се ќе се однесуваат на јавното осветлување во ноќните часови, кое како јавна услуга се најде прво на удар на мерки за штедење во текот на енергетската криза. Со тоа се очекува дел од општините да ги надминат проблемите со обезбедување на енергијата за улично осветлување, што беше загрозено од високата цена на струјата и доведе до тоа општините да не можат да ги сервисираат исклучително високите сметки. Тоа секако неповолно се одрази на безбедноста на граѓаните, сообраќајното движење и целокупното урбано живење. Јавниот интерес и интересот на стопанството останува наш приоритет. Ќе продолжиме да создаваме понуди со кои ќе се прават заштеди за електрична енергија и ќе се одржува ликвидноста и конкурентноста на стопанството.